782 парчиња разновидно оружје и 235 килограми дрога беа уништени во Југохром Фероалојс од страна на Министерството за внатрешни работи. Министерката Гордана Јанкуловска потенцираше дека во соработка со Министерството за правда, Агенцијата за управување со одземен имот и Комисијата за уништување на наркотични дроги се уништуваа запленетите оружја и дроги од случаи за кои веќе се донесени правосилни судски пресуди. Во периодот што е зад нас, во поглед на откривањето на кривични дела поврзани со недозволена трговија со друга и недозволена трговија со оружје, Министерството за внатрешни работи бележи значителен напредок и статистички гледано, значи само ако ги погледнеме податоците од втората половина на минатата 2013 година и првите 6 месеци од оваа година, евидентирани се вкупно 625 кривични дела од областа на недозволена трговија со дроги, од кои 479 се однесуваат на неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги и психотропни супстанции и прекурсори, 146 дела се овозможување на употреба на наркотични дроги, а бројот на сторители кои се пријавени во овие кривични пријави е 767. Уништувањето на оружјето и другите паралелно се спроведува и во останатите земји од регионов. UNDP и Европската Унија се дел од овој настан, велат дека оваа традиција ќе продолжи и следните години. Слични вакви настани се случуваат во целиот регион денеска, значи во Србија, Косово, Албанија и Црна Гора, и од прилика бројката на уништени оружја во текот на војден околу 5000 различни оружја. Нашата обврска и учество во целиот овој процес веќе трае поголем број на години, така што во изминатите години се од 2002 година па се до ден денес се уништени преку 175.000 различни оружја во целиот Западен Балкан. И се разбира со поддршката на нашите пријатели од Европската Унија се надеваме да уништиме уште околу 165.000 различни оружја во текот на следните 3 години. Има долготрајна, долгогодишна стратегија за справување со оружјето во земјата, но исто така и во регионот, и ова е начинот на кој што ние се справуваме. Не е само уништувањето на оружјето, туку неговото складирање, начинот на кој што истото се пренесува, но исто така битен фактор е и соработката во регионот. Акцијата за уништување на запленетите оружја и дроги е по повод 9 јули, светскиот ден за борба против мало и лесно оружје.